Одбележувајќи ја 38 годишнината од своето постоење, Општина Газибаба организираше крводарителска акција. Ваквите хумани акции станаа традиција во оваа општина, а бројот на хумани граѓани се повеќе расте. Со одарување крв се спасува нечиј живот. Денеска крводарителната акција се организира на три локации: во населбата Автокоманда, во населеното место Стајковци и во населбата Маджари. Целта е да ја доближиме акцијава поблиску до граѓаните, затоа ја дисперзиравме на три локации. Инаку во текот на цела година, неколку пати со Црвениот крст организираме вакви акции, каде што граѓаните имаат можност да ја покажат својата хуманост со дарување на оваа драгоцена течност, која што во дадена ситуација спасува човечки живот. Би сакал најпрво да се заблагодарам на сите наши граѓани кои што доаѓаат на овие наши акции, ја покажуваат својата хуманост и да упатам апел да навистина се искористи можност да секој кој што има можност и сака да помогне да дарува својата крв, затоа што кажав, навистина во дадена ситуација може да спаси човечки живот. Со овакви акции ќе продолжиме и во следниот период и отприлика денеска планирано околу 60 до 80 граѓани да ги посетат овие наши пунктови и да даруваат крв. Со активности кои го содржат хуманиот предзнак, Општина Газибаба ќе продолжи и во наредниот период.